Добра вечер, вие сте со Топ Тема. За буџетот тежок 3,9 милиарди евра што владата го скрои, пратениците ќе расправаат од понеделник. Јасно е дека дебатата и меѓусебните препокувања ќе одат во правец дека власта ќе тврди дека буџетот носи развој, а опозицијата дека буџетот е популистички. Факт е дека предвидено е да се зголемат платите, пензиите и субвенциите по различни основи, но факт е и дека следната година е изборна година. Кои се аргументите на власта во одбрана на буџетот за до година? Кои се контраргументите на опозицијата во тврдењето дека буџетот е популистички? Вечерва во Топ Тема дебатираме со Коста Костадиновски од СДСМ и Лилјана Кузмановска од ВМРО ДПМН. Добро вечер за двајцата. Добро вечер. Благодарам на поканата. Дебатата за буџетот почнува од понеделник во собранието. Ние новинарите имавме малку повеќе време веќе и да го разработиме. Костадиновски, ќе почнам со вас. Велите, се вложува во човечки капитал, во човечкиот потенцијал со овој буџет, но јавноста и дел од економистите предупредуваат дека спродолжува она старо сценарио, особено во предизборни години, да се зголемуваат плати, пензии, социјала, да растат субвенциите и на тој начин да се купуваат гласачите, нешто што веќе го гледавме и со предходната влада. Не би кажал дека со новиот буџет, со тоа што целиот нов буџет за 2020 година е буквално фокусиран на човечкиот капитал, некаде 154 милиарди денари ќе вложиме токму во трудот, во човечкиот капитал, како што кажа, во здравствените работници, во вработените во МВР, секако во зголемувањето на минималната плата, во зголемувањето на платите на социјалните работници, во зголемување на платите, како што реков, и на просечната плата. Секако дека тоа не го правиме во ниту еден случај, заради изборите кои што не очекуваат во април 2020 година. Зошто? Затоа што ние тоа сме го планирале и пред да знаеме дека воопшто би се договориле евентуални избори. Од друга страна, знаете како устата на опозицијата беше полна да се случат брзи избори. Добро знаете, особено вие новинарите, бевте сведоци после лидерската средба на која што председателот и премиер на владата на Република Северна Македонија јасно понуди брзи избори да се случат во декември 2019 година, на што опозицијата го одби предлогот. Сигурен сум дека го одби од причина што знаат дека ги очекува изборен пораз. Особено е важно ако кажеме дека во изминатите години, 2,5, со декември 2,5 години владење на СДСМ, ако ја стабилизиравме државата, ако го стабилизиравме јавниот долг, рете, после се, заради растот на економијата, заради убавите економски показатели кои што ги имаме, да вложиме во човечкиот капитал. Сето тоа, доказ за целото тоа е и покачувањето два пати на минималната плата. Знаете, за време на предходната власт, минималната плата беше регулирана, но беше на ниво 9.000 денари. Во првата година ја зголемивме на 12.000 денари, да еве сега ја зголемуваме на 14.500 денари минималната плата. Секако дека тоа е убав показател, знаете, од опозицијата рекоа Трајко Славески, ако не се лажам, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, вика, ќе протестираме ако се зголеми минималната плата. Да на крај лицемеријето биде до толку големо, да е и дел, мал дел од колегите од опозицијата дадоа поддршка на законот за минимална плата. Имајќи во предвид дека ја завршуваме 2019 година со раст на бруто домашниот производ од 3,5%, можеме да бидеме оптимисти и да црпиме и ресурси со самото зголемување на бруто домашниот производ за да ги зголемуваме и минималната плата, паралелно на тоа да ја покренеме спиралата на раст на платите да се покачи како што всушност тоа е податливо, тоа е мерлив податок, се покачи и просечната плата за 2100 денари, коригирајте ме ако грешам. Сето тоа ни дава можност да планираме, да бидеме оптимисти, да направиме еден буџет нов за 2020 година, поставен
на реална основа, а при тоа буџетскиот дефицит преку кој што практично се регулира и долгот во задолжувањето во државата, го држиме на едно стабилно ниво. Кога зборуваме за долг, зошто велам стабилизација и подоцна за стабилизација на долгот, се извинувам да се докажам. Имам материјали, убаво е да ги види јавноста. Имаме период од 2002 година па до третиот квартал на 2019 година. Ова може да се види од овој документ овде, не знам дали камерите сега може да го прикажат. Галопирачкиот раст, периодот на галопирачки раст на државниот долг и на јавниот долг, може да се види од периодот на 2008 година, каде што јавниот долг практично стартува од позиција 26% во однос на бруто домашниот, како дел од бруто домашниот производ, да до 2016 година го имаме на близу 50%. Костадиновски, ќе зборуваме и за јавниот долг, посебно ќе отвориме и таа дискусија и дадеме простор на Кузмановска како представник на опозицијата. Јасно ми е дека ќе го критикувате овој буџет. Има зошто да се критикува овој буџет, ако ми дозволите, а би сакала да така и на мојот колега Костадин да му објаснам, меѓутоа во делот на презентирање на овој буџет и на граѓаните. Значи, буџетот има социјална и развојна компонента. Сме гледале многу буџети од 2011 година, меѓутоа овој буџет, одговорно тврдам, ја има само социјалната компонента и тоа е доволен показател да кажува дека без никаков исклучок граѓаните да ги донесете во позиција пред изборите да кажете дека вие купувате гласови. Колешке, зошто? Значи, ако можете да ги злоупотребувате граѓаните, ако можам да се доизјаснам, значи ако можам. Не можам да дозволам да ги злоупотребувате граѓаните. Приходната страна на буџетот. Само што кажавте дека сите граѓани се подкупени во државата. Приходната страна на буџетот. Ако може, Костадин, бидете стрплив. Не можам да бидам стрплив кога ги навредувате граѓаните и нивната интелигенција. Значи, ве молам. Приходната страна на буџетот. Многу битно. Ве молам, колешке. Тоа е ваша, значи, нервоза, млад сте политичар. Дозволете да се изјаснам. Тоа е почит, сигурно, кон соговорникот. Приходната страна на буџетот, што е многу битно, а тоа треба да го знаат граѓаните, кога се планира, за да може да ја планираме и расходната страна, ние треба да знаеме за колку посто таа ја зголемувате ова година. Тука постојат мерливи податоци, и таа всушност се планира врз основа на растот на бруто домашниот производ од минатата година, кој е 3,5%, тоа е со 2019, и всушност процентот на инфлација. Вие можевте најмногу во висина од 5% тоа да го направите, а не 7. Меѓутоа, расходната страна, која ви е креирана само за плати, кои апсолутно немаме никаков проблем, меѓутоа, од каде ќе ги црпите платите, пензиите, минималната субвенционирањето на придонесите. Ние не можеме да бидиме заложници и цела држава, цела економска политика на вашите лоши економски потези што сега ги правите. Кои се лоши економски потези? Ама еве на бројките. Ме, сега ќе ви кажам. Значи, вие прво почнувате со една голема невистина. Која дека таму презентирате јавниот долг или вие го стабилизиравте. Вие само за 50 дена, колега, направивте долг од 500 милиони евра вашата влада. И тоа точно со 125 милиони евра од Светска банка на 10.10. 109 милиони од домашен пазар, 103 исто преку државни обврзници, 162 милиони пред два дена го изгласавме гаранцијата и 70 милиони од Светска. На долгот сега. Значи, само да завршам, бидејќи тоа беше неговата информација. Меѓутоа, се она што треба да значи продуктивност и врз база на реални економски политики и раст на продуктивност, за кој и МММ и Светска банка дадоја свој согледување и дадоја до владата точни и стрикни напатствија, дека можете да вршите зголемување и на минимална плата, и зголемување на пензи во рамки на раст на продуктивноста. Вие тоа
почитуван колега, го правите точно популистички предизбори, точно во моментот ги користите сите овие сегменти. 64% од вкупно расходната страна ја трошите за образование, за здравство, меѓутоа сега ќе ви кажам, најлошата дефиниција која можевте да ја дадете и назив на овој буџет, тоа е инвестиција во човечки ресурси. Кузмановска, сега да само да ви кажам, човечки дали капитал, во човечки капитал, знаете што е тоа? Што ако е во рамките колешка? На образование вие имате во поголем буџет за науката, за која вие во самата ваша програма, во член 5 имате, со доаѓањето на власт, ние ќе имаме зголемување за 50% во научните, во науката. Вие имате 17%. Кузмановска, да останете намалување. Вас 30 професори... Вие може да зборувате 30 професори пратија писмено известување дека вие во високото образование правите катастрофални реформи. Немајте да манипулирате сојавно. Вашиот заменик министер замина од образование затоа што знаеше дека нема реформи. Кузмановска, да дискутираме, може само да кажам дека тоа е всушност ако решиме да држиме да одиме теба по тема, зборуваште и за јавниот долг, се навратиме на образованието, кога велате да, Костадинов. Морам да одговорам во однос на јавниот долг секако. Ова не се податоци извадени за тоа што нас ни текнало така. Нормално. Ова се мерење. Нормално. И меренијата покажуваат состојбата на државниот и на јавниот долг, изразен како процент од бруто домашниот производ во периодот од 2008 година до периодот на 2016 година и после од периодот 2017 година до третиот квартал 2019 година. Да. И тука јасно стои. Дури владеело ВМРО ДПМН, кога ја превземало власта, јавниот долг, изразен како процент од бруто домашниот производ, бил 26%, да, до 2016 година, ВМРО ДПМН е, заради жалните врби, заради спомениците, се задолжувало, се презадолжило и стасало до 50%. 48,8% поточно. И тоа е податливо. Во моментот, и таа крива на задолжување, како да ви кажам, сте го лансирале долгот како ракета. Да имаме период сега на стабилизација на јавниот долг и на државниот долг. Ги враќаме парите. И да, колешке. Дали имате видено фискалната стратегија која вие донесовте? Дали ја видовте? Кога сте ни оставиле обврска... Фискалната стратегија вие донесовте? Колешке, дај да зборуваме за реални работи. Ама немојте само са парламентарна дискусија, собраниска. Дајте нешто податливо. Дајте оде да не слушам граѓаните. Вие го правите долго 50%. Бидете слушајте ме. Зошто? Кој е ВМРО сега? Вие сте на власт 3 години. Ама вие мислите дека ќе ви се заборави тоа што сте задолжиле во вашето владење за 30% од процентот? Вие правите долгови, а немате капитални инвестиции. И сте ни оставиле долгови? Каде ги ставите тие пари? Дај да се слушаме, не ви одговарат аргументите, не ќе ме да слушаме. Ма говорите на вистина популистички. Па не се сакате популистички. Нешто? Па не се точни информациите. Овие како информации можам? Не се точни. Па не се точни. Јас... Јас замолувам сега 47,7% е да, меѓутоа во нивната фискална стратегија стои дека из земате 50%. Вас може да ве нервира тоа и треба да ве нервира. Вие сте што да не нервира? Вие сте гласале во собрание за задолжувањето. И точно. Да, нормално е да земеме долгови за да ги вратиме вашите долгови. Не е точно. По помала каматна стапка. Не е точно. Се задолжува, па само евровразницата која што беше 500 милиони евра за време додека министер беше Трајко Славевски со лихварска камата од 10%. Дали секоја влада се раздолжува, взема долг, меѓутоа точно треба да знаеме зошто е задолжувањето. Немате ниту аргументи, ниту ништо. Уфалам, бидејќи се сеќавам и како новинари во времето на владењето на ВМРО ДПМН, долго време се обидувавме да дознаеме нели колку е јавниот долг, па на тие пресконференции нашите прашања се којденамно практично беа колку изнесува јавниот долг, зашто се трошат парите, меѓутоа претпоставам дека и вие се сеќавате дека таквите одговори не ги добивавме од тогашниот министер за финансии Ставревски. Тие клипови се уште може да ги видите, да се подсетите. Факта дека добро, сега јавниот долг е 47,7%. И буџетите 4... се носат транспарентно, а не во 12 саат пред полноќ,
за да тука ги избегнеме нешто новинари. Костадин, дали се бърка вие сте три години на власт, што сакате да покажете за ВМРО? Вие треба да реферирате што ова ке... Вие што направивте во предходните три години? И што имате вие во овој буџет? Ке ви кажам од А до Ш се што сме направиле и што ништо немате направено. Добро, вие викате ништо. Еве, јас сакам ви кажам што се сме направиле. Ајде да видам. Во ред. Да завршам во однос на каматата, по однос на евровразниците. Еве, ова е уште еден, уште една табела, уште еден графикон, на кој што јасно се гледа. Дека во 2008 година, нека, 2009, евровразница издадена со каматна стапка од 10%, замислете. 500 милиони евра од 10%. Еве, 9,9 во 2009 година. Да сега, во 2018 година, издадена беше евровразница на 2,8. Затоа што вие ни оставивте една милиарда која што треба граѓаните да ја плаќаат. Значи, мислам дека дали е добро тие 980... дискусијата ја водите во погрешен правец, ние говориме за буџет кој го планирате. Точно. Одам и јас знам во кој правец е овој буџет и јас знам. Вие точно знам. Една милиарда е задолжите од кога дојдовте, нема еден капитален проект. Капиталните проекти во буџетот, тоа можат и новинарите да го видат, се почнати од ВМРО ДПМН. Ама вие може да се надвикуваме са, дајте да се дозаврши. Ни еден денар нема. Нема да ве оставам да се да искажете, дори нема оставите вие мене. Не може да се, ама не е тоа да искажување. Слушајте ме, слушајте ме, научате се да слушате. Тоа е провоцирање, не на квалитетна дискусија, туку дискусија со... Што е ова? Не, тоа не е квалитетна дискусија. Овде сте се задолжили на 10% лихварска каматна стапка. Дали вие сте се задолжили една милиарда сега? На што сакате да личи ова дискусија? Не, ние и вие. Па граѓаните, не, па нормално. Заради вашите политики, не е точно. До 2021 не е точно. Година, треба не е точно. Да вратат 180 милиони евра. Вие правите нови задолжувања. Значи, се, вие да правите задолжувања, меѓутоа да не за капитални инвестиции. Ама ова вашите е задолжувања. Ова се не. Факти не. И знам дека ви пречат фактите. Не. Што не, не? Па ви пречат фактите? Е, ништо не ми пречи. Са, кажете во овој буџет, долгови. Кажете во овој буџет кој капитални инвестиции ги имате планирано. Дозволете ми. Дали од парични смајновства ќе ги направите? Дозволете ми, колешко, без нервози, ве молам. Повелете. Костадиновски, повелете. Домакинско работење. Ако имаме подобри услови, а подобри услови се обезбедуваат заради правилните економски политики, заради правилните политики генерално во државата, затоа добиваме и поповолни камати од кредиторите. Подомакински за мене е да се задолжиме за да ги вратиме долговите заради жалните врби и спомениците кои што се неизбежни, земени се, фактурирани се, што да им правиме? Да ги земеме на 2,8, 2,7, отколку да ги исплакеме на 10%. Навистина сте претерали, не сте знаеле што правите. И да, колешке, сакам ви ги читам особено што ми беше важно. Што е податливо за една економија и што треба? Каде треба да стави државата фокус за да една економија ја развие? Прво, тоа е социополитичкиот амбиент во државата треба да биде релаксиран, што всушност и го направивме, што всушност и беше забелешка во извештајот на прибе дека бевме заробена држава, ја ослободивме државата. Вториот многу битен момент исто така е добри односи со соседството, што го обезбедивме, што ВМРО ДПМН силно го критикуваа, тоа е и договорот со Грција, и договорот со Бугарија, да на крај видиме како се согласија и за тоа, и за едното, и за другото, но тоа ќе го оставиме за покасно. И третото е инфраструктура. Кога сме кај инфраструктурата, имам и те како. Што да ви кажам? Ќе ви треба може би пенкало да запишете, затоа што цело време не, не критикувате. Нема проблем ако веќе будителката дава можност и пола сат говорите, јас нема повеќе да се мешам. Јас не можам да немам можност кога вие устата ви е полна ништо не направивте. Ако сакате да слушнеме што се сме направиле. Ќе се вратите на делот за инфраструктура, бидејќи ќе зборуваме и за инфраструктура, сега ќе оставам развиваме економија, најважно е да довршам мислата една реченица. Ајде. Многу е важно да имаме развиена инфраструктура. За да имаме развиена инфраструктура, ќе ми оставите можна да ќе оставам на колешката. Ќе зборувате подоцна за ставка инфраструктурата. Ставка по ставка, особено во делот на инфраструктура. Ќе немаме толку време за ставка по ставка. Океј, okay, тогаш ќе ви ги читам генерално. Да. Но морам да прочитам дел за тоа што имаме тука патишта, кои што по 40-50 години нит се реконструирани, нит се рехабилитирани. А ВМРО ДПМН е
се фалеше 11 години дека прави нешто, но кога ќе ја видиме споредбата, ќе заклучиме, а тоа и јавноста ќе дојде до заклучок, дека навистина 2,5 години СДСМ на власт е поголемо од 11 години ВМРО да помага. Кузмановска, повелете. Па добро, ако може да се вратиме на дебатата, навистина бурно почнавме, не беше таква намерата. Сепак мислам... Да, рековте на почетокот дека ќе се слушувате, меѓутоа нема потреба, граѓаните треба да слушнат што всушност од наша страна можеме да презентираме што е... Спремнили ви се амандманите? Имате ли амандмани за буџетот? Имаме амандмани затоа што во делот од она што го разгледувавме и што е опфатено во буџетот, односно она што значи капитални инвестиции, она што... Колко амандмани имате подготвени? 317 амандмани, секој од нашите пратеници во делот на обштините од каде доаѓа, она што сметат дека не е добро испланирано. Посебно, јас на почетокот кажав дека капиталните инвестиции, за жал, од буџетот финансирани се многу малку. 1% кој значи минимално во самото планирање, затоа што сите, и тоа, железничката и патната инфраструктура, делот од буџетот, се финансирани сите од донација, односно од Европска банка, од Светска банка, делот на гасификацијата, така да сите даноци, посебно знаеме дека даноците, тоа се данокот на додадена вредност и акцизите, неданочните, оние сите придонеси кои се во приходната страна, а се во делот за трошење на финансиски средства, односно на проекти, се планирани, односно се распределени во делот на здравството за плати. Навистина, тоа беше едно ветување на социјалдемократскиот сојуз, кој е со завршување на нивниот мандат требаше да бидат 100.000 за докторите и сестрите. Ние навистина во ниеден случај не сакаме да говориме на тема минимална плата, доколку е на реална основа и доколку е ја следи продуктивноста, затоа што не можеме да говориме во период на намалена продуктивност од 13%, која се мери меѓу бруто домашниот производ и бројот на вработени, ние да говориме за некаков напредок, односно да говориме за статистичка операција на зголемување на минималната плата или да говориме за доделување, односно придонеси по социјалното осигурување, затоа што се сите тие популистички мерки кои го трошат буџетот, меѓутоа не прават економски развој на државата. Тоа ќе го видиме одма наредната година, затоа што... Ако зборуваме политички, само да се, доискажам, нема проблем да се доискажам. Костадин, па како сакате дискутирате после тоа? Не разбирам, окей, ајде, докажете се. Значи, ние не можеме да говориме, за инвестиција во човечки капитал, кога во делот на образованието, на почетокот кажав, се она што значеше научни наставни програми се намалени во буџетот во рамки од ребалансот, што значи доквалификација и квалификација на воспитниот, односно лицата како просветни работници кои работат во тој дел. Во делот на науката, каде што навистина, ке го повторам, 30 видни професори барат дека не е направена реформа, имаме најмал процент на опфатеност на бруто домашен производ од 0,34%, кој требаше да биде 1 до 1,5% од бруто домашниот производ. Значи, ние тука не можеме да говориме за некоја инвестиција во човечкиот капитал. Не е тоа. Секаде имате намалено во делот на капиталните расходи, во делот на здравството. Имате во училишниот стандард, имате во изградба на студентски домови, на реконструкција на училишта, во основно средно образование. Значи, се она што значи капитален развој, затоа вие всушност и ги креирате на 370 милиони евра капиталните инвестиции во време кога имаме избори, за да можете на еден начин во текот на првиот ребаланс да ретерирате како секоја година да бидат негде од 200 милиони, односно делот на одвај издвојување на 35 до 40%. Имам само едно кратко прашање, зашто и се држи дефицитот во тие рамки? Зашто не прифативте избори во декември, а ги баравте? За сега да не осудувате дека ова се популистички мерки? Не. Тоа е насушна потреба на државата. Не. Да вложи власта во човечкиот капитал.
вака. Насушна потреба во државата. Човечкиот капитал, власта, не е еднократно да дадете 700 денари на пензионерите, а предходно 3 години сте им взели 1800 денари. Затоа што сте оставили дупка од 500 милиони евра, кое што мораме да ја пополниме. Ама сега вие повеќе да имате за фатена во буџетот. 87 милиони евра имате повеќе сега финансираме од буџетот во ПИО. Дали го знаете тоа? Тоа е точен податок, меѓутоа текот на дефицит во ПИО е намален, треба и таа ставка да се гледа, да не манипулираме. Па не сме за бројките. Нема потреба да манипулираме, тоа се бројки, зошто да манипулираме? Нема потреба. Вкупните трансфери кон ПИО се зголемени, но тековниот дефицит што го има ПИО е намален и тоа се проверливи бројки и официјална статистика. Значи, само да заврши он, бидејќи вие завршивте мислата ако Садијовски. Позитивните политики даваат резултат. И до сега тоа што сме го сработеле е мерливо и ова се фактите и аргументите. Вие можете уште два дена овде да зборувате. Тоа не реализирано, друго не реализирано, но ова се факти и бројки. Кој е најголемиот приоритет во државата за сите партии без исклучок? Што е реализирано? 600 км автопат? Да се потрудиме. Ајде, што е реализирано? Кажете. За патиштето ќе дојдам до тоа. Ама што е реализирано? Треба време и нерви да нема, нема и нерви тоа, да граѓаните тоа го гледаат. Што е позитивно? Ајде, реализирано кажете, ајде да слушниме. Се што е позитивно во државата се обедувате да го изманипулирате и да го направите негативно. Не, зошто да го изманипулираме? Тоа што сте, како да ви кажам, центар и извор на важни вести од партијата па до собранието. И сега слушајте ме. Е, ова се бројки. Ова се само позитивните политики. Јас на вистина не можам да се согласам. Мислам, вие водите емисијата. Зошто и која бројка грешно ја поставивме ние како ПМРО да помане? Зошто? Бројка, се ви е промашан. Се ви е исполитизиран. Вашата бројка, вашата... Вие всушност не знаете... Вие како опозиција треба да не критикувате. Да го испланирате правилно. На првиот ребаланс, кога дојдовме, вие 30% од 2 не можете ништо да испланирате. Имате од 2 реализација на 30% на капитални инвестиции. Да ти кажам со факти... Па не можеш да... Изланавска, да молам, нека доврши Костадиновски. Јас ви оставам време. За тоа што немам проблем да ви ги слушам манипулациите. Ама не, јас не те обвинувам дека имаш манипулации. Зошто да бидете доблесни? Зошто манипулации? И да ги слушате фактите. Ама вашите се факти, моите се манипулации, па не дозволувам. Па не е тоа. Ни еден податок, не живееме во два света кога податок од јас што го изнесов не е апсолутно манипулација. Па немате еден одржлив податок сега во дебатот. Кој одржлив податок? Па еве одржлив податок. 140 милиони само за социјални трансфери во моментот и ништо друго. Може да слушате за па тоа ли е буџет развоен? Па не може да се согласам. Јавниот долг за 50, ја имавте честа и одговорност да ја водите државата и ја водевме државата. Економските политики. Ве не молам. Костадиновски, Кузмановска, ве молам. Јас не кажам дали ви манипулирате. Меѓутоа, ве молам. Да бидеме конкретни, немаме уште многу време, а верувајте дека не ве слушаат ако двајцата зборуваат. Не ве слушаат, меѓутоа не можам да дозволам Костадин, не познавајќи ја темата, да може да каже дека манипулирам ни еден податок, ова не е се од буџетот. Вие изнесовте само податок за јавниот долг, и тоа е јавниот долг кој вие зголемивте за 500 милиони во 50 дена. Ништо друго не можам да кажам. Јас ви кажам, планирањето на вкупниот приход го правите вештачки со 7% без никаква Кузмановсков процент. Па не може да се смеете од другата страна вие. Ама се смеам за тоа што не можам да ја слушам. Значи јас се сеќавам дека истиве критики како новинари ги упатувавме и до вас како власт кога бевте и немавте никаква реакција ниту слух за тоа што сме го зборувале. Сега вие ги упатувате истите критики до актуелната власт. Костадиновски, сакавте да зборувате за инфраструктурните проекти. Така е. Факт е дека капиталните инвестиции се на најниско ниво на реализација во оваа година, но исто така е факт дека секоја влада кога ги прогнозира капитал, проектира капиталните инвестиции, секогаш со ребалансот ги крати. Така е. Што е она што со што вие може да се пофалите, а абсолютно ги знаеме бројките, 40% реализација на капитални инвестиции во последните во овие 10 месеци. Во ред. Зборував претходно, за жал колешката не дозволуваше, се надевам сега ќе ми дозволи да се послужам со фактите. И навистина да ги кажам, зошто тврдиме дека политиките кои што ги спроведуваме се исправни и се правилни.
треба да работиме на намалување на невработеноста. Беше тоа проблем. И работиме. И што ни покажуваат бројките? Споредбени економски показатели се за периодите од 1. јули 2013 до јуни 2015, од јули 2015 до јуни 2017 и од јули 2017 до јуни 2019 година. Периодот од јули 2013 до јуни 2015 година се вработиле во државата 21.111 лица. Во периодот од 2015 до 2017 година се вработиле 40.314 лица. Во периодот од јуни 2017 до јули 2019 година се вработиле 54.391 лица. За сите периоди споредбено сме ги зголемиле. Бројот на вработени се зголемил од јули 2013 до последниот мерлив период јуни 2019 за 157%. Костадиновски, сакав да ги слушам. Имате отворено некој нов производствен проект? Сакав да ги слушам богатоци. Кај ви се тие вработени? За инфраструктура. Каде ви се, во која фабрика, да ми кажете, Костадин? Една, кажете, фабрика, сега, која една, вие имате отворено, па таму со тие лица вработени. Или само во администрација, и тоа го кажувате како процент на вработеност. Мова колешки, може да се слуша значи, на дали или вие ќе ми кажете дека растот на, односно, процентот на реализација на тие капитални инвестиции и го одбегнувате затоа што вашите министри, значи, немат апсолутно работ, немат сработено во тој изминат период. Не сте навикнати да слушате угоди. Ама како да слушам? Кажете зошто така не сте реализирани? Зошто не сте ги реализирале? 30% реализација на капитални, тоа е застој на економијата. Знаете зошто? Затоа што нема градежништво. Падна процентот на градежништво. Затоа што тоа е директно влијање на бруто домашниот производ. Вие направивте нула раст на бруто домашен производ првата година. Одвај понатаму со сите вештачки мерки преку агенцијата. Сакате за бруто домашен производ вие тоа го правите на вештачки начин. Зошто упаѓате во збор? Кој пари? Дали вие ова го знаете? Зошто упаѓате во збор? Можете да го кажете дека е раст и развој на економијата. Срамота е. Инфраструктурните проекти. Вие не можете никој инфраструктурен објект до крај да го завршите. Проекти немате. Доколку немаше проекти почнати во ВМРО-ДПМНЕ. Еден нов проект немаше завршено. Козмановска ВМРО. Не можам тука да ве слушам. Вие не кажувате ништо освен што се фалите, не ми кажувате ни еден на инвеститор дека имате. Кај се во кое производство се тие, извозот ова година ќе биде со намален интензитет. Како да. Кога имаме раст на извозот, колеги? Ама еве го, прочитајте го во вашето разложение. Значи, вие треба да оставите простор и за шоковите што идат и како се движи, каква ќе биде економијата. Вие тука имате. Додека нето извозот се очекува да има негативен придонес, тоа е во вашиот буџет, вие го имате тоа ставено. Ве молам, немојте... Ма немојте да ми кажувате од економија и од буџет. Па немате никаков ама кредибилитет во овој изминат период да говорите. Сте се слушали сами во 2011 година кога давате интервју едно за Орбис телевизија. Не, лично не можам да ве, ама нема потреба лично да се... Вие сте ме пратели од Орбис која година? Секогаш, колешке. Затоа што ме почитувам. Браво. И тогаш знаете што сте кажале во телевизија Орбис? Кога сте ја превземале општината, која тогаш ја предводела СДСМ. Велите, ја превземавме со неверојатен долг. И го исплативме. Од 500.000 за година, дена и повеќе не говорехме 3 години. Кузмановска, ве молам, нека завршите. Ама, немојте се па да ми кажува мене пред 10 години. Ама, имате простор да одговорите. Имаме простор, меѓутоа, мораме со факти. Мораме со факти. Вашите не се факти. Кузмановска, ама не можам, на вистина не се слушате. Добро, повелете. Да се доискажете. Костадиновски, кажете ми, кои се инфраструктурните можам проекти... Можам да се довршам барем мислата за тоа што не ме остава колешката, или како и да. Да, знаете со колка ви долгови оставивте Община Битола? Пошто велите, многу задолжена беше Общината која превземавме со 500.000 евра. Окей. Се Община Битола, буџетот го завршивте, па Община Битола ке кажувате? Да, ја остават ВМРО-ДПМНЕ Община Битола со долг од 12 милиони евра.
И вие ќе кажувате за милиони евра. Вие завршната сметка видовте? Во однос на инфраструктурните проекти. А сега пак општината Битола цвета со вашата градоначалничка. Во однос на инфраструктурните проекти. Па зборува не вистини. Ама има кејната простор да го возвратите. Не ви оставам простор да го возвратите. Економијата која е општина Битола и сега да биде во дискусија. Ги давам деталите за инфраструктурните проекти. На вистина ме интересираат со кој инфраструктурни проекти. Тоа е тоа. Костадиновски, кој да се изслуша? Кажете за капиталните инвестиции, зошто не ги реализирате? Како што кажав и во почетокот од оваа дебата, дека многу е важно за да ја подобриме економската состојба во државата, да имаме некаква понуда пред странските и пред домашните инвеститори, важно е да ја завршиме патната инфраструктура и железничката нормал. Ке ви кажам, поред ова се само завршени рехабилитации и реконструкции преку Светска банка. Во поклучните само за да сите се клучни. Само преку Светска банка имаме 12 ставки, регионален пат Младо Нагоричане Пелинци, Куманово Свети Николе, Тетово Попова Шапка, Јурумлери Драчево. Тоа е кредитот Светска банка. Делчево, тоа Злега. Ништо не го направи влада. Дозволете, колешка. Кредитот Светска мора да се каже. Па да сте земале и да сте ги правеле. Ги праве в Маноска, па колку? Ние ништо не сме направили. Тоа дека од Светска банка го спомена. Јас свесно кажам, ова се 12 проекти од Светска банка, кои што по 50 години не биле реконструирани и рехабилитирани. А дали требаше јас да дојдам еве да ве прашам Наташа со она што ние го имаме направено или ќе говориме за буџетот за 2020? Сте требале, ама немате со што да дојдете во емисија. Ние немаме што да дојдеме. Па немате со што да дојдете. И сега ќе завршам. А автопатот кај што игравте чоче како може вака во ваш стил? Да, 40% беше на завршено од вас. Ајде ве молам. 60% го завршив. Ајде ве молам. А овој новиот автопат сега секое задолжување за кое викате трасата дека била промашена неки некни вашиот... Колешке, отварате теми, па не, мој ве молам. Да, па вие кажувате дека ништо Наташа, не е. Сите се овие проекти кои да ги започна во МРОДПМН. Измановска, значи, вам молам, нека заврши, имате простор, колку има Костадиновски, толку имате и вие простор да зборувате, вам молам да се сослушаме. Јас замолувам колешката, нека запишува со пенкалцето, километри. Костадиновски, продолжете. 12 патишта, еве нека ги види јавноста. Преку Светска банка. 119 километри, реконструкција, рехабилитација само преку Светска банка. Ова е едно. Рехабилитација на 7 патишта преку ЕБР, Европска банка за обнова и развој. 113 километри. 113,5. Да ви ги читам по патни правци или да ги покажам за да може јавноста да ги видим. Немаме време да ги читате. Во ред, јас навистина жалам што немаме време. Но тоа се 7 нови патни правци, 7 нови делници кои што не биле чепнати. Ова се рехабилитации само од јавното предпријатие за државни патишта. Овие сарно сакам да ви ги прочитам. Рехабилитации и реконструкции. Да ви ги читам поставки. Ве молам. Не, нема, затоа нема што време полна, толку да читате поставки. Ама, ова е економијата и буџетот, читајте ги, нема проблем, јас ќе ги читам, ние што ги имаме направено. Ова се 25 на првата страна само, да дојдеме до она што е завршено, 75 патни правци со вкупна површина од 283 километри. Ова се само реконструкции и рехабилитации. Ова е преку, не е Светска банка и ЕБОР, ова е јавно предпријатие за државни патишта. Оние нови патишта кои што ќе се тендерираат преку јавното предпријатие за државни патишта, еве. Не, мислам сакате да не да информиравте, јас ќе ги донесев на вистина патиштата Наташа и ќе ги читам. Не, ама дека не ми дозволувам да ги читам патиштата. Нема проблем. Не ги читам, во интерес на времето. Добро, нема проблем, ќе ги читаме патиштата. Вие ја водите емисијата. Важно е опозицијата да знае. Ако Збановска во ниту еден момент не прочита, ниту еден пат туку дава информација која што вие потоа може да ја спорите доколку сакате, колку има реализирано, а колку нема реализирано, затоа го оставам да кажа колку има реализирано. Ова е преку Македонија пат. Исто патните правци, имаме 34 ставки, 34 делници, патови. Знаете ли дека за 11 години нов мост, владата предводена од ВМРО-ДПМН е тогаш, не започна? Колку санации на мостови немаше? Овде имаме само за мостови. 12 моста. Знаете што сакам да вам прашам? Зборувате, Костадиновски, разбравме поентата, зборувате сега за патни правци, за капитални инвестиции, за изградба на патишта.
Автопат од Блаца го најавуваше секоја влада. Вие го најавувавте како влада, откако дојдовте на власт и од автопат од Блаца нема никаква реализација додека останавте на власт. Да не попагат... Најава има и од вас, меѓутоа нити СДСМ во овие две години не успеа да направи ништо од тој автопат, дури и тендерот се уште. Така. Е, сега, да завршам со ова што сум го пошел. Ама не можам да воставам сите да ги читате, Костадинос. Не ги читам сите. Ја разбравме поентата, сватихме поентата. Да заокружиме во бројки, може? За 2,5 години владење, власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со коалицијата, само реконструирани и рехабилитирани се близу 600 километри патишта. За време на 11-годишното владење на ВМРО ДПМНЕ имаме 400 километри рехабилитирани и реконструирани патишта. Добро. И тоа е податливо. Добро. Сакате да зборуваме на... за... Не отварете што... нова тема, сега... Не, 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 ја отвори веќе колешката, јас сметам дека треба да одговорам. Ми ја отвори темата за автопатот Кичево-Охрид. Покрај сите други глупости кои што ги има направено на автопатот Миладиновце-Штип, на автопатот Смоквица-Демиркапија, Миладиновци Штип, сведоци бев на сите, она што го имавме таа фотографија, далноводи поставени на среда автопат. Промашени траси. Овде! Која е промашена овде, тараса? Патем, самите за... си кажавте дека не е промашена тарасата. Се извинувам, колешки. За овој автопат, Кичево-Охрид, толку многу дискутираа колегите во собрание, да на крајот го поддржат. Зошто го поддржаа? Затоа што и самите знаат. Дека ако... Ова исто така добро да се види. Ако ја прифативме и ако продолжевме по она што значеше договор направен од страна на ВМРО-ДПМНЕ, вредноста само за додатниот дел ќе беше 282 милиони евра, со преговорите нови стигнавме до 187 милиони евра. Не е малце, не е малку, но таков е теренот и мора да се адаптираме. Зошто? Еве само еден прост пример ќе ви дадам. Ве молам многу кусам и останам простор на Кузбановска. Во однос на железото. Не, ако не се изборам да земам простор, нема ќе ви останам за шанса. Да значи или ќе зборуваме да се... со факти и аргументи или да не зборувам. А зошто ако се помали цените и ова земате сега нови кредити, нек ни земавме во собрание и моравме да гласаме? Па зошто гласавте ако бевте против? Ама видете. Затоа што еве баш заради тоа. Значи затоа што колешке сте договарале да се продава на државата, ма 50% профитни маржи сте договарале. Ако тоа било, значи ако тоа било, зошто законски тоа не се гони? Фактурирано железо за истиот автопат. Ама говоревме некви на говорница. Самиот министер, тоа го, вие сте министер сега. Железото, дали сте министер? 6 евра по кило. Да, сега биде 1,7. Ама ако направивте толку заштеда, зошто земате пак кредит? Сакаја от таа заштеда ке си го завршевте патот. Смешни сте. Како? Ова не се пари кои што се обезбедени. Па никогаш не ви реков, јас сум повозрасна. Иако сум мигу, да ние момент не ви реков дека сте слушајте ме, дајте со факти и со аргументи. Еве, кај се проблеми? Јас знам дека сте млад. Прво. И дека имате голема амбиција. Прво со реч фидинг тарифата. Меѓутоа, дај бидете на вистина коректни. Немате факти и аргументи, са дај бидете коректни. Ајде сите патишта тука ќе ги извадиме. Јас мислам дека темата на емисијата, така разбрав, дека е буџетот 2020 година, што вие планирате со тој буџет, воопшто не сте не ве нападна. Ме нападнавте, ништо од патишта, ништо не сте направиле. Сите ваши информации кои ги давате и се она што значи читате за патишта. Ова е лага. Значи, јас на самата комисија, колешке, нема да ми одземи никој збор, нема дебата, ке ги читам сите патишта. Нема дебата, само 400 километри читайте. Локални патишта се направен, за 11, само локални. За 11 години што направивте вие? За 11 години? Значи, за 11 години, тоа е период. Значи, еве ги проблемите. Еве зоната на слечиште, како ја, може да се зошто се јавува потребата од толку скап автопат. Прво, има неколку важни проблеми. Ама да зговарам, ма дебатиравме за автопатот. Мислам дека не го знаете буџетот, нека сакате да се вратиме на темата. Колешке, вие ме прашавте за автопатот. Темата што вие сакате вие да го направите. За криминал, и мој за автопатот. Дедаве, и минимална плата, и придонесите за ова што сакате за социјално осигурување. Сето она што зна, треба да го знаат граѓаните, вие го покривате само за најмалку патишта. Отварате тема, нека да ако не се сакате информации да се да. Тука ќе морам да направам куса пауза за реклами, потоа се враќаме назад со дебатата во студиот.
Даназад сме во студиото Кузмановска Костадиновски. Дебатата за буџетот очигледно и во собранието ќе биде жестока, како се суди по она како се одвива тука во студиото. Се надевам дека дебатата нема да се повторат оние случувања од 2012 година кога се носеше буџетот и кога и новинарите и пратениците бевме насилно исфрлени од собраниската сала. Ќе продолжите од понеделник со оваа дебата, но оно што мене ме интересира зошто не може да се избере државен ревизор кој што е клучен да врши контрола на тоа како се трошат парите во институциите. Костадиновски? Нема проблем. Ја знаете состојбата и соодносот на силите помеѓу пратеничките групи во рамки на комисијата за прашање поврзани со изборите и именувањата. За жал постои и методологија во собранието, но знаете како, самата комисија е избрана на седница кога се избира и практично и председателот на првата седница на собранието. И да сме во состојба сега да гледаме и јавноста гледа дека притискаме Илија Димовски, што не се случило никогаш до сега. Опозиција да ја води комисијата за избори и именувањата, но ете, во име на демократијата. Во име на тоа дека на вистина сакаме да подадеме рака и да соработуваме со опозицијата, гледаме дека не може. И за жал, има кочници по однос на изборот на државниот ревизор. Што е проблемот? Ние во собрание работиме по деловник кој што е многу јасен. Имавме ситуација каде што колегите од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ не гласаа по одредено решение за државен ревизор. Ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има и гласавме со 6 гласа за предложениот државен ревизор пред две недели. Председателот на комисијата за избори и именувања го толкуваше тоа дека согласно деловникот, дека не е деловнички изборот и дека практично нема донесена одлука работното тело. Деловникот предвидува јасно како работното тело во рамките на собранието може да изгради став да донесе одлука. И тоа е јасно, тоа вели. Или со мнозинство од присутните пратеници на комисијата, или, продолжува деловникот, со една третина од вкупниот број на членови на комисијата. Вкупниот број на членови на комисијата за избори и именувања е 13, една третина од тоа се 5. Така му доаѓа. Јас сметам, може да го толкуваме деловникот, веројатно е оставен простор да се толкува, јас сметам дека навистина можеме во име на потребите на државата, секако во име на транспарентноста, во име на демократијата, знаеме колку е важно да се има прв човек на Државниот завод за ревизија, дека ќе најдеме некакво решение. Убеден сум дека ќе најдеме и сум оптимист. За жал, пред недела дена се вратив од Подгорица, каде што Светска банка го имаше вториот дел од проектот кој го имавме веќе започнато во Тирана, меѓу Државниот завод за ревизија и парламентот, во кој ги имавме направено трите основни постулати во акциониот план кој требаше да ги завршиме, меѓутоа последниот наш состанок беше без Државниот завод за ревизија, односно нашите представници. Јас морав да реферирам, за жал, ја ставив вината на политичарите, меѓу кои се вбројувам и јас, затоа што никаде, ама баш никаде не сакам да ја нападнам мојата земја, не сакам да ја нападнам Република Македонија, но факт е, сега очевидно, во овој период, на каков начин сум пред мене една манипулација во која со бројки и ова се кажува во комисијата. Ние сме сведоци дека Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ не може да се согласат последниот пат околу предлозите. Подпредседателот на СДС си даваше свој предлог, а ДУИ даваше сегашниот, односно истече мандатот на Насер, онај кој беше вршител на должност. Ние, согласно законот, немавме можност, иако се потрудивме, направивме законско решение, го доставивме до вас,
таа работна група која беше составена од повеќе членови во парламентот, меѓу кои и Талат, и Цветанка, и ние, кои требаше да ги направиме измените на законот, и во нив да додадеме дека и ако не дојде до измена, да може вршителот на должност да ја заврши. Сега сме без државен ревизор. Една професионална институција, за која можам одговорно да тврдам, фела, која е почитувана од сите од земји од Западен Балкан, каде што сум одела, затоа што твининг проектот го работевме со Хрватска и со Бугарија, и имавме јасни цели како треба тоа да изгледа, остана обезглавена благодарение на неизборот на последната седница, каде што отидовте со два кандидати. Нема потреба повеќе да манипулираме на јавноста. Ништо не е. Дали 6, дали 5, дали 3. Затоа мислам дека ние како политичари во овој период сме од сите страни на атак од граѓаните, затоа што веќе им е доста од вакви манипулации и малверзации. Ова почна со вашиот дел од прикажување на тоа што како километража направила СД, па завршуваме на Државниот завод за ревизија со 606. Вие дадовте два кандидати за кои во коалицијата не се согласивте. Едниот беше од ДУИ, другиот беше од СДС. Го даде вашиот подпредседател на седница. Дека во рамки на собранието, на вистина име на луѓето преку глава, зошто име преку глава? Најавуваме минимална плата, најавувате протести против минимална плата. Кој протести против минимална плата? Молам да се сослушаме. Ама, ајде ве молам. Дозволете. Не дадовте два предлози, едните од СДС. Ако ми дозволите, молам да се сослушаме, имаме уште неколку минути до крај на емисијата. Многу е важно да кажам. Зошто може би во јавноста позитивните мерки, ете и сама кажавте, сите тие инфраструктурни проекти кои што ги градиме, сите тие инвестиции во човечки капитал, кај што ќе зголемуваме минимална плата 14.500, пензијата ја зголемуваме за 900 денари. Се што е позитивно, викате, го нема во јавност. Дали знаете за 11 годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ, кој бил најголемиот огласувач? Кога зборам за огласувач, мислам на кој плакел најмногу за реклами. Каде и да одите во светот, ама буквално каде и да одите во светот, најголемите огласувачи се Кока-Кола, брендовите. Знаете кој беше кај нас? Владата на ВМРО-ДПМНЕ. Добре. Е, тоа не го прави. ДЗР го дадовте одговорот. Тоа Стадиновски, колку бизнисот може да верува на институциите со оглед на она што сега се случува во правниот систем? Правниот систем, нашиот став е сосема јасен. Јас и во новинарско прашање на моја пресконференција, кога ме праша во однос на правосудството генерално, тука ги ставам и суди и обвинители, сите заедно, сметам дека ако целта беше да го тргнеме гроевизмот од извршната власт, од законодавната, од локалната, го тргнавме. Но заради инсталациите внатре, силни инсталации во правосудните органи, кои што патем речено треба да бидат независни, а се на страната на Груевски, на криминалот, не дозволуваат Никола Груевски, груевизмот воопшто да биде искоренет и од судската власт. Треба да бидеме особено внимателни кога зборуваме за правосудството, сосема на кратко, за да во нито еден момент не ја поврзат владата, партијата со независните правосудни органи. Вашиот председател ги дава наредбите кој ќе оди во затвор и кој ќе биде. Ајде ви се молам. Ајде кој правосудство? Па кој ни кажа дека Катица Јанева ќе излези? Кој кажа предвреме на која дата ќе излези Катица Јанева? Ќе ви молам, немојте правосудството вие да кажувате да држите лекции. Во предупредив да биде краток за да ви дадам простор и на вас. А вака нема да имаме простор да ве слушаме ни вас. Колку може да зборуваме сосема на две реченици. Колку може да зборуваме за правосудството и мајки го предвид фактот каде што имавме сопружници во која што сопругот беше министер за правда, сопругата беше судијка, председател на некој од судовите. Она што можеме ние да го правиме
и е во границите на она што значи можност законски, согласно законите, а се однесува за правосудството, е да го најавиме ветингот кој што всушност мора да биде процес многу внимателно изведен, и сосема на кратко, до моментот, затоа што верувам, зависи како се роковите за отпочнување на процесот на ветинг за судиите и обвинителите, можеме и ја повикуваме антикорупцијска да поведе постапки. И да го истражи потеклото на имот на сите суди и обвинители без исклучок. Кога мислам суди и обвинители дека гројевизмот уште е внатре, не сакам да бидам погрешно разбран дека внатре нема и чесни судии. Но за жал, толку силно се инсталирале да мораме да го оттргнеме, решителни да бидеме, со храбри чекори и гројевизмот на вистина да го оттргнеме од правосудството кое што мора да биде независно. Османовска, поменете. Јас стојам на вистина на таа страна и се залагам правосудството да биде во интерес на донесување на и судиите да работат на донесување на правилни пресуди врз основа на обвиненија кои ќе бидат точно со факти и аргументи. Меѓутоа обвинител, оно што ни се случи пред известно време, обвинител да напиши такви пораки и да биде на вистина извадена од целокупната нејзина, целокупниот нејзин кредибилитет заради зарачка и да излезат луѓе кои се обвинети, нема потреба да обвинувате вие некој предходен систем. Правосудството. Кажете ми шо ви е конкретното сега? Или имате решение? Конкретното е да застанете со вашите барања на кривци во изминатиот период. Во вас е власта. Направете ги сите измени и во правосудство и во правосудство. Поминато време кога вие директно влијаете и на правосудната. Поминато време. Апсолутно никој во ова држава повеќе не ви верува, затоа што точно видоја во кои сегменти и каде ја вршите вашата интервенција. За жал не веруваат затоа што се разочараја. Луѓето во вашиот не прашувате, карактеристики да давате. Имам уште едно прашање на уште една тема која што сакам да го отворам, бидејќи изборувате во чии раце е моќта, во ваши раце е моќта да ги скратите патните трошоци кои што си ги земате. Ме интересира конкретно да ми одговорите Кузмановска и Костадиновски колкави ви са патните трошоци кои што сте ги земале поединечно двајцата до сега? Не знам. А, прво ли? Да. Јас патни трошоци на вистина во веќе година и повеќе, бидејќи сум запишана во делот на користење на стан. Носителот на станарско право, односно газдата на станот, има договор со собранието. Живеете и тука, во тој стан? Да, живеам во тој стан. Патувам само во понеделник и во петок. И предходно зимавте патни трошоци? Па предходно земав патни трошоци во висина со законско, со законот што е во што го имавме. Колку беше сумата што земавте последно? Зависи. Јас да сега во овој изминат период има месеци кога имам пријавено може 2000, 3000, пе тоа можете да го видите. Меѓутоа има месеци 3000? Денари. Добро, предходно да. Ме интересира пред да имате стан, колка ви пред ви беа патните трошоци. Мислам дека бевте некаде на врвот на листата. Ние сите што бевме од подалеку, односно што патувавме како сега, доколку извадите... Колка беше сумата, може да ми кажете? Па, на вистина можете да извадите, има слободен пристап на информации во собрание. Да, да, вие не знаете колко земавте до сега? Не. Значи, повеќе од година, повеќе од година дена, ништо незаконски не сум направила. Ако сакате како пратеници да не излечите од тој контекст и да кажете дека пратениците нешто прават, бевме сложни и на вистина баравме начин и решение пратениците да се донесат законски решения во кои пратениците ќе бидат иземени од сето ова. Не знаете и... точно колку пари инкасиравте? Па јас на вистина не можам точно. 2-3000 денари, знаете, меѓутоа од претходно кога беа по неколку илјадници евра. Илјадници евра јас немам на вистина земено и тоа можам точно да го ова. 10.000 евра? Во колку 10.000 евра? Во цела година, например. Јас не можам на вистина, затоа што испаѓа дека пратениците се на удар. Еве, и колегата, тој патува и си ова. Да, затоа што ние ништо незаконски апсолутно не сме направиле. Околу износите не знам, но секако, знаете како, согласно законите, затоа што имавме последно
закон со кој преку кој што ги намаливме, не да се согласиме или да не се согласиме. Ние сме пратеници практично во собранието и имаме и одредени права, одредени обврски. Секако, доколку постои некој ден, ако дојде решение или ако се договори наредниот состав во собранието за кратење, не знам зошто како не го понудите вие тоа решение, постарам да ги скратите. Прво, знаете, јас дојдов многу покасно во парламентот. Така беше редоследот на листата. Секако, еве, во нареден состав нови пратеници кои ќе дојдат, може да размислуваат и за друго решение. Ви благодарам на двајцата за гостувањето во Топ тема. Вам ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со нашата програма.